Kërkime të përbashkëta, mbështetje për startup-e, zhvillim i sipërmarrësisë studentore dhe përfshirja e të rinjve në projekte reale. Kjo është vetëm një pjesë e asaj që parashikon memorandum bashkëpunimi i nënshkruar në qeveri midis Agjencisë Inova dhe universiteteve. Нашата заедничка цел е да создадеме систем во кој истражувањето ќе резултира со решенија, знаењето со вредност, а идеите со успешна приказна. Ова партнерство ќе значи конкретни активности, студентите од клупи да влегуваат во лаборатории и компании, поддршка на стартап иницијативи во рамки на универзитетите, развој на иновациска инфраструктура, подобрен трансфер на технологии и посилно поврзување со бизнис секторот. Memorandumi në praktikë përfaqëson thellimin e bashkëpunimit midis akademisë, institucioneve dhe komunitetit të biznesit. Верувам дека јакнењето на ова партнерство е вистинскиот пат за да изградиме поквалитетен високообразовен систем, да создадеме повеќе можности за научни и технолошки достигнувања и да изградиме кадар кој ќе биде конкурентен и подготвен да одговори на современите предизвици. Sipas kryeministrit, thellimi i bashkëpunimit do të kontribuojë në projekte dhe kërkime të reja, duke krijuar zgjidhje me shembuj realë. На тој начин се создаваат услови за задржување на младите таленти и нивно активно вклучување во развојот на македонската економија. Очекувам дека преку заеднички активности ќе се унапреди иновацискиот и технолошкиот екосистем, ќе се поттикне претприемачкиот дух кај младите и ќе се создадат нови можности за раст и развој. Në nënshkrimin e memorandumit morën pjesë edhe rektorë, profesorë universitarë nga njëra anë, si dhe përfaqësues të institucioneve nga ana tjetër.